Иначе овие форми се работа со цел за подобро да се извежбаат движењата, да развиете подобро вашата мускулна меморија или моторика, нормално и вашата концентрација и смиреност во одредени ситуации. Овие вежби исто така знаат многу да помогнат и во реалниот нормалниот живот, при работа за полесно да се фокусирате и концентрирате и нормално да останете сталожени во стресни ситуации. Моментално оваа вежба се вика дворачна чисао, или лепливи раце, позната како лепливи раце, станува збор за вежба за блиска борба, каде што веќе го остварувате контактот со вашиот противник. Иначе мајстори како Горан и Сифу Мирко, како Сифу Горан и Сифу Мирко, ова вежба ја работат и со затворени очи. Откако добро ќе ги извежбате овие вежби, овие дрилови, не ви се потребни очите, се работи со топир. Моментално ќе ги видите Сифу Горан и Сифу Мирко на работа на кукла, нормално. И со замислен противник и со добро познатата на дрвен или вуден дами, вообичаена, мислам, карактеристична за кинеските традиционални бурачки вештини. Дрвената кукла представува замена за жив партнер, доколку немате со кого да вежбате, да можете, нели, да се снајдете и да ги обработите вежбите. Меѓу другото, ја зацврстува и зацврстува и вашите раци и нозе со сите ви удари во дрвото. Интересно е што порано во Шаолин храмот постоеле вежби на 108 кукли за потоа да се сведат на една кукла благодарение на Винчунгот. Сега можете да погледнете практична употреба, самоотбрана и напад со оваа техника, со Винчунгот, со оваа дисциплина. Карактеристични се кратки и брзи движења за полесно совладување на противникот, искористување исто така и на неговата снага во одредени ситуации, доколку противникот е нормално поголем од вас. Ja,
Иначе Винчунгот, покрај нели овие спортски активности не се смета само за спорт, туку како за дисциплина, техника, поточна начин на живење. За разлика да речеме од боксот или каратето каде што нели се стрикно зацртани и некои правила на борба, во Винчунгот не постојат. Се се една цел нели за што побрзо и попрактично да се совлада противникот. Сега ќе погледнете техника при напад со оружје. Во оваа ситуација со ладно оружје или нож. Во своите техники се вклучени исто така и работа со меч и со змајев стап. Заради својата ефикасност и практичност, многу од полициските елитни, оние специјални сили, воени, ја користат ни светот, ја користат винчук техниката за борба гради во гради. Сега ќе ви демонстрира и работа со нучаки. Составен дел исто така од Винчунгот. Интересно и тоа што Винчунгот е и првата вештина на легендарниот Брусли. Од таму започнува и неговата приказна во врска со боречките вештини. Сифу Мирко со нунчаки. А сега ќе го погледнете Сифу Горан со вежба со мачеви познати како Butterfly Swords. Станува збор за краток мач. Вообичаен за оваа вештина. Можете се истото и практично да го погледнете.
сега и работа на фокусери. Можете за кратко да погледнете и спаринг помеѓу членовите на Шаолин. А моментално Сипо Мирко ја работи добро познатата билджи форма. Една од понапредните форми во Вичунгот, која што, како кажа, ви ја подобрува моториката, мускулната меморија и нормално концентрацијата и смиреността во одредени ситуации. Една заблуда дека во Вичунго се користат само директни удари, а тоа не е точно, буквално секој дел од телото може да се искористи како удар, посебно оној дел од рацете и нозете се мава и со дланка, и со прсти, и со бокс, и со лакти. А дури има и ситуации кога се извлекувате од одредена позиција с благодарение на вашите рамења. Буквално целото тело се користи како орудие за одбрана и напад. Можете да видите, ета практична примена, намерно и се носи ова заштитна опрема, затоа што во одредени ситуации нели може и да помене некој удар. Станува збор за еден вид така лесен спаринг во оваа ситуација, иначе и спаринзите се вообичен дел од Вичунгот. За нели подобро извежбување, учење на оваа вештина или оваа техника. Исто така, потоа ќе можете да погледнете, како што ви реков, и неколку вежби за одредени ситуации со змаев стап, исто така вообичен, карактеристичен за кинеските боречки вештини, вклучувајќи го и Вичунгот. Се носи заштитна опрема, затоа што неки од ударите се на многу незгодни места и може да дојде до несакани повреди.
Е тоа што и карактеристично за бичингот е тоа што ве учи и со еден удар во одредена точка да го елиминирате вашиот противник. Карактеристично за змејот стап е што се користел за борба со повеќе противници, најчесто за одбрана на храм или на вила каде што седнувал некој благородник, за да можат еден или двајца да се справат со повеќе противници, да можат да ги држат на дистанца и воедно да ги елиминираат. Интересно е тоа што и мачот и змејот стап се практикуваат на ист начин, мислам, представуваат како продолжение на вашите раце, значи оние техники што ги вежбате со голи раце, потоа само ги малце модификувате за да можете да ги користите и за работа со мач или со змејот стап. Сега ќе видиме ситуација како со мач можете да се справите против змајев стап и обратно. Покрај тоа што Винчугот ве учи нели, на, со добри или удар на одредени точки да го елиминирате вашиот противник за кратко време, исто така ве учи да го запознаете и спознаете вашето тело. Се занимаваме и со масажа, потоа со регенерирање и враќање на телото во она идеална негова позиција, како да крзнам. Порано која била создадена оваа вештина, војните во исто време биле и лекувачи на своите нели соборци, па затоа морале добро да го познаваат и човековото тело, поточно оние точки, карактеристични за правилна работа на вашето тело. Сега ќе погледнете вежби за медитација кои што ви дават снага, нели концентрација, подобруваат вашата концентрација, вашето дишење. Ова форма, исто така го носи името Силим Тао. И ова е првата форма што се учи во Вичугот.
Ова се вежби за медитација и правилно дишење. Што ќе се вика за подобрување на чи енергијата, која што секој од нас ја носи во себе. Ке ве знамам за плюс, тоа беше се од Вичун Кунг-фу школата Шаолин од Драчево, предводена од Сифу Горан и Сифу Мирко. Ви благодарам за вниманието и се гледаме во некоја следна прилика. Пријатно!